почитувани гледачи, со најновите информации за најважните настани кои што го одбележаа денешниот ден во Полошко, започнуваме веднаш. Со повеќе активности одбележан денот на екологијата во Тетово, промовирани новите уредени зелени површини во градот, а на плоштадот учениците упатија порака за чиста животна средина преку работилници, музика и спорт. Денот на пролетта и екологијата со низа активности беше одбележан во Тетово во организација на Општина Тетово во соработка со јавното комунално предпријатие. Денес беа промовирани трите уредени зелени површини во блок 82, кејот на реката Пена и зелениот појас на улица Индустриска. Како и секоја година, традиционално продолжуваме со позеленување, значи на сите простори кои ние сметаме дека тоа може да се направи, како и реактивирањето на зелените површини, која е филозофија, значи, на ова градска администрација, имајќи го предвид фактот дека ние за сите, за целиот овој период, се обидовме максимално да ги сочуваме тие зелени површини кои ги затекнавме и истите да ги ревитализираме. За денеска, значи, во блокот 82 се направени повеќе ревитализации на тие површини, додека само за последните денови се засадени 108 дрвја за во овој дел кај што сме тука и во други делови на градот каде што за тоа имаше можност. Другите активности се поврзуваат, значи, со децата од школската возраст, имајќи го предвид фактот дека сметаме дека формирањето на свест за чистота, за екологија треба и потребно е тоа да се случува од школски денови. Грижата за околината е грижа за вашата иднина. Беше една од пораките што ги упатија учениците од Тетовскиот плоштад. Денот на екологијата беше одбележан и преку работилници, музички настапи и крос надпревар во трчање. Активноста на која сега се наоѓаме е активност, значи, во која ги вклучуваме и децата од претежно од основните училишта, пошто сметаме дека логиката на одржување, значи, на средината, на животната средина е многу битно да се направи заедно со школите. Тоа што особено ми прави задоволство е тоа што можевте и сами да го видите, вклученоста на децата со посебни потреби. Се гледа дека тие се талентирани и особено сум задоволна што секогаш ги вклучуваме во разните активности. И последно, значи, е кросот кој ќе се одржи, значи, за да се заокружи денешниот ден. За да се зачуваат заседените дрвца, директорот на ЈКП Тетово Джелал Цека вели дека треба да се воведат поригорозни казни. Сега како ЈКП ние не смееме да пишеме казни, затоа не е во наша дејност. Очекуваме од инспекторите да излезе на терен, и да почне со казните. Ако во Скопје, значи, тетовчаните бројки што ги казна стигна некои 40, во Тетово, значи, дека не знам кој број, сигурно некои 5 лица што е казни со такви проблеми. Надевам дека и нашите инспекторни, и комунални радари, и инспекторите од животна средина ќе излезе на терен и да почне со поригорозни казни. Затоа јас гледам дека нема друга алтернатива. Останува на еколошката свест на граѓаните дали новозаседените дрвца и трева ќе ни траат подолго. Рем Шопинг Центар започна со продажба на станови и апартмани изградени по најновите светски стандарди. Становите се со површина од 48 до 159 метри квадратни. Секој стан има паркинг, мониторинг, видеофон, алармен систем и лифт. Становите и апартманите се со наши цени. Еден квадратен метар од 750 до 800 евра, со можност на купување преку комерцијални банки, како и со готовинско плаќање со екстра услови. Приклучете се на семејството на Рем Шопинг Центар. Првиот ден на пролетта во Гостивар се одбележа со повеќе активности преку кои се стави акцент на екологијата, физичката активност, спортувањето и благодетите на природата. Почетокот на пролетта во Гостивар беше одбележан со рекреативно забавен настан и еколошки активности. Советот на млади вчера организираше целодневна манифестација покрај кејот на Вардар, во која се вклучи гостиварската младина и дечињата. Се играше пинг-понг, фризби, одбојка, а за музиката беа задолжени локални диџеи. Настанот насловен како Ден на Вардар се одржа под мотото да се забавуваме и уживаме во природата.
како што традиционално и од минатите две години Советот на млади на Општина Госивар го организира денот на Вардар, тоест тоа е денот на пролета. Ние го очекуваме пролета во природа со разни игри, со разни активности, каде што младите и сите граѓани може да уживат во природата која го нуди нашиот град. Ова година се одлучивме да го овој настан да го реализираме еден ден пред тоа што вообичаено сме го организирале, поради тоа што се спаѓаше и со недела, каде што граѓаните се по слободни и можат да си го искористат време во надвор во природа. Оваа пролет градскиот парк во Гостивар ќе добие нов лик, на уредувањето се работи интензивно. Просторот се оплеменува со зеленило и цвекиња, а предвидено е да се постави и систем за нивно наводнување. Активностите, вредни 1,5 милион денари, ги спроведува јавното предпријатие за паркинг и зеленило со поддршка на Општината. Изминатиот викенд Гостивар беше дел и од уште една акција, часот на планетата Земја, која се одбележа со гаснење на уличното осветлување. Акцијата се спроведува ширум светот во насока на заштеда на електрична енергија и подигнување на свеста за климатските промени. По повод денот на екологијата утре во трговскиот центар Ремал во Тетово ќе се организира модна ревија на облека од рециклирани материјали. Специјален гостин ќе биде DJ Ник, а настанот е закажан за во 14 часот. Проектот за канализација во населените места Требош и Палатица ќе финализира наредните месеци. Министерството за животна средина и Општина Желино денес подпишаа договор за кофинансирање на проектот. Договор за финална реализација на проектот за канализација во населените места Требош и Палатица подпишаа денес градоначалникот на Општина Желино Фатмир Изаири и министерот за животна средина и просторно планирање Нурхан Изаири. Станува збор за проект кој ќе се реализира со кофинансирање. Во насока на инвестиции на Министерството околу заштита на животната средина, подпишавме со градоначалникот на Општина Желино еден проект за кофинансирање на проектот за местноста Требош. Тоа е проект канализационен систем. Така што со нашиот допринос денешен, ние ја докажуваме нашата сериозност околу заштита на животната средина, заштита на води, и исто така како што и до сега сме докажале и во другите бранши околу заштитата на животната средина на сите граѓани во Република Македонија. Ова веќе е финална фаза. Ако темелите ги започнаве со министерот Јакупи, преку министерот Адеми неколку пати, круната, односно финишот, веќе со неколку пати кофинансирање, го завршуваме со актуалниот министер, господин Нурхан Изаири. Во тие два населени места, со ова година, преку Министерството за локална самоуправа, односно Бирото за регионален развој, веќе го завршуваме, односно ги завршуваме, околу 30 километри канализациона мрежа со паралелно пуштање и на водоводна мрежа. Со тоа мислиме дека доволно, односно доволно може би не е никогаш, меѓутоа допренесуваме за еден подобар живот, за една подобра средина и за подобра иднина. Денеска подпишуваме договор со 50% кофинансирање за канализациона мрежа внатре за еден останат дел во населено место Требош. Колекторот кој беше заеднички со Тетово и Джепчиште и Порој, меѓутоа таа траса е променета, де факто колекторот сега за нашиот дел треба секој ден, очекуваме, бидејќи одобрен е од Националниот совет, од Министерството за локална управа, чекаме Центарот за полошки плански полонски регион да го објавува тендерот и кога тоа таму климатските можности може да се работи ради подземните води, некаде 6, 7, 8, очекуваме кај крај на 9 месец, да биде завршена комплет канализациона мрежа за населено место Више. Ова е финишот, Палатица и Требош. Наредниот период од Министерството за животна средина очекуваат од странство да им пристигнат резултатите од испратените примероци, земени од мерните станици за аерозагадување. Тој е проект кој е започнат уште во мај минатата година и сум кажал дека меренјата за град Тетово
и за град Скопје до крајот на месец февруари ќе се завршат. И исто така сум кажал дека тие мерни филтри ќе се анализират во Финска и во Австрија и во месец април ќе се објават резултатите. Од Обштина Желино очекуваат дека со реализација на проектот во Требош ќе се подобри квалитетот на живот на населението од тој крај. 32 члена на Сдруженијето за церебрална парализа и 10 члена на Сдруженијето за слепи лица од Тетово добија налепници за автомобили со кои се ослободени од наплата на паркинг во градот. Откако неодамна Обштина Тетово воведе зонско паркирање во градот, ние како Сдружение за церебрална парализа покренав иницијатива лицата со посебни потреби да бидат ослободени од паркинг, од наплаќање на паркинг во градот. Ова иницијатива најде на добар прием и кај градоначалничката на Обштина Тетово, госпоѓа Теута Орифи, и кај директорот на јавното предпријатие за паркинг простор Фейсел и со една заедничка акција, со заеднички договор, еве денеска ги добивме налепниците со кои овие наши членови се ослободени од наплаќање на паркинг простор во градот кога ќе се паркираат. Ова е секако прва фаза. 32 члена од Сдруженијето за церебрална парализа добија налепници и 10 члена од Сдруженијето за слепи лица. Треба да уште Сдруженијето за телесни инвалиди да достава список за нивните членови и евентуално ако се јават некои во меѓувреме нови членови кои добиле, односно кои имаат автомобил за од град. Ослободувањето од паркинг се однесува според одлуката на Обштина Тетово само за оние лица кои се од Обштина Тетово. Сега за сега лицата со посебни потреби кои се од селските населби се уште не се влезени во ова акција, но се надевам дека можеби ќе издействуваме и они да бидат вклучени, односно и они кога ќе дојдат со своите автомобили во градот да бидат ослободени од наплата на паркинг. Бензините од ноќиска на полноќ поскапуваат за 2,5 денари за литер, а цената на дизел горивата се зголемува за 1,5 денари, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Новата малопродажна цена на Euro Super BSA 95 изнесува 60,5 денари, а на Euro Super BSA 98 62,5 денари за литер. Евродизел ќе се продава за 45 денари, додека екстра лесното масло за домаќинство за 33,5 денари за литер. Како причина за поскапувањето, комисијата ги посочува повисоката просечна цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена и понискиот курс на доларот во однос на денарот. 21-годишен тетовец завршил на скопските клиники поради сериозноста на повредите здобиени во сообраќајна незгода. 7-годишно дете вчера во Врапчиште било удрено од автомобил, а 28-годишен тетовец со возилото удрил во бетонски зид, бележи билтенот на случување на СВР Тетово. На регионалниот пат Волковија Тетово вчера во 3 часот и 50 минути се случила сообраќајна незгода во која патничко моторно возило Ford Escort со тетовски регистарски ознаки, управувано 21-годишен тетовец, излетело надвор од коловозот. Како што соопшти Министерството за внатрешни работи, во незгодата со тешки телесни повреди опасни по живот се здобил со патникот 21-годишен тетовец, а со телесни повреди се здобиле возачот и уште еден 21-годишен сопатник. Тројцата се пренесени во клинички центар Тетово, каде му укажана лекарска помош, а еден од нив како итен случај е префрлен во ургентен центар Скопје, каде е задржан на лекување. На регионалниот пат Гостивар Градец вчера околу 13 часот засега непознато возило и возач удрило во 7-годишно дете, пешак во Врапчиште. Му нанело тешки телесни повреди и веднаш го напуштило местото на незгодата. Како што соопшти СВР Тетово, повреденото дете со друго возило пренесено е во гостиварската болница и по укажаната помош пуштено е на домашно лекување. Се превземаат активности за пронаоѓање на возилото учесник во удирањето на детето.
Вчера околу 4 часот на улицата Пробиштипска во Тетово патничко возило Берлинко со тетовски регистарски таблици управувано 28-годишен тетовец, најверојатно поради неприлагодена брзина и алкохол, загубило контрола и удрило во бетонски зид од метална ограда. Како што соопшти СВР Тетово, од излетувањето и удирањето, телесни повреди здобил со патникот на возилото, 21-годишен тетовец, пренесен е во Тетовската клиничка болница и по укажаната помош пуштена на домашно лекување. Извршене увид додека вкупната материјална штета се проценува на 35.000 денари. Крадец фатен на дело во Гостивар. Пари и накит во вредност од 104.000 денари биле украдени од куќа во Боговиње. Полицијата при контрола на возило кај тројца гостиварци пронашла непозната прашкаста материја. Гостиварец фатил на дело крадец како му ја пребарува куќата. Како што соопшти Министерството за внатрешни работи, вчера во 13 часот и 10 минути во полициската станица Гостивар, 41-годишен гостиварец пријавил дека истиот ден околу 13 часот, додека го средувал дворот, забележал дека некој се движи на горниот кат од куќата, земал мотика, влегол во куќата и видел дека вратите од собите се насилно отворени и дека во нив е направено пребарување. Во една од Бите пронашол непознато лице кое во раката држело прожектор, кој го фрлил кон собственикот на куќата и го погодил во ногата, пошто почнал да трча по скалите. Пријавителот со мотиката го удрил непознатото лице во пределот на грбот, но истото успеало да избега. Увид на местото на настанот извршила екипа од полициската станица Гостивар и се преземаат мерки за пронаоѓање на сторителот и расчистување на случајот. За вчера вечер помеѓу 18 и 22 часот и 30 минути засега непознати сторители извршиле тешка кражба во куќата на 37-годишен жител на Тетовското село Боговиње. Откако насилно го отвориле прозорецот од дневната соба во приземјето, влегле внатре, целосно ги пребарале сите простории и од спалната одзеле 6 парчиња разновиден златен накит, алки на раквици лири, 24.000 денари и 185 евра. Со одземеното незабележани од никого ја напуштиле куќата, причинувајќи вкупна материјална штета која се проценува на 104.000 денари. По извршениот увид се преземаат мерки и активности за откривање на сторителите и целосно расчистување на пријавеното. Вчера вечер околу 20 часот на наплатната станица Желино запрено е патничко возило Пасат со гостиварски регистарски таблици, што го управувал 34-годишен гостиварец, а во кое се наоѓале и двајца сопатници, негови сограѓани на возраст од 38 и 44 години. Како што соопшти СВР Тетово, при преглед на возилото позади со возачкото седиште пронајдена е непозната прашкаста материја, ставена во пакување од сода бикарбона, метална лажичка со остатоци од ваква материја на истата и ролна алуминиумска фолија. Тројцата од возилото се приведени во полициската станица Тетово. Разговарано е со нив и нешто подоцна се пуштени, а пронајденото е одземено за вештачење и се работи на расчистување на случајот. Во Грција во моментов има вкупно 50.411 мигранти и баратели на азил, соопшти официјална Атина. Во меѓувреме не стивнува приливот на нови бегалци и мигранти, па така само вчера на Лесбос, Хиос и Самос пристигнале преку 1500 бегалци. Во Пиреја денеска пристигнаа два ферибота со околу 2000 бегалци и мигранти од Лесбос и Хиос. Вчера полицијата го блокира пристапот до стадионот Турк Телеком Арена по откажувањето на дербито Галатасара и Фенербахче. При демонстрации поради забрана за масовните прослови на Курдската нова година Неврус во Истанбул беа приведени 164 лица, меѓу кои 8 деца. По полноќ дирекцијата за безбедност дистрибуираше соопштение за немирите во 27 реони на мегаполиси настанати поради забраната за традиционалните празнични манифестации. Демонстрантите против ограничувањата блокираа улици и патишта со барикади, автомобилски гуми незаконски демонстрираа со постери и нападнаа полициски сили со камења, петарди и молотови коктели, што предизвика задржување на 164 лица, се наведува во пораката. Американскиот председател Барак Обама вчера пристигна во Хавана со што ја започна историската посета на Куба, прва на председател на Соединетите Американски држави по 88 години. Посетата која представува голем чекор кон подобрување на односите заладени од револуцијата на Фидел Кастро во 1959 година, доаѓа 15 месеци откако Обама ја смени американската политика спрема Куба и започна да ги нормализира односите. Највисок представник на Куба на пречекот на аеродромот во Хавана беше министерот
министерот за надворешни работи Бруно Родригес Парилја. Обама најпрвен се сретна со персоналот на повторно отворената американска амбасада во Хавана. Предвидено е Обама да се сретне со кубанскиот председател Раул Кастро. Вчера протестот на дисиденти во Хавана беше разбиен само неколку часа пред доаѓањето на Обама, а неколку мина беа уапсени. Денес имавме променливо облачно време со слаб локален дошт попладне. Утринската температура се движеше од минус 2 до 5 степени, а дневната од 14 до 21 степен. За утре метеоролозите прогнозираа сончево време со мала до умерена облачност и потопло. Утринската температура ќе се движи од 2 до 8 степени, а дневната од 16 до 22 степени. Временската прогноза беше и последната содржина од денешните регионални вести. Имајте пријатна вечер.